Денес во Штип беше промовирана книгата „Штипјани учесници во Балканските војни и во Првата светска војна“. Значи, оваа книга претставува втор дел од истоимената книга „Штипјани учесници во Балканските и во Првата светска војна“. А првиот дел се работеше и беше промовиран во рамките на јубилејот 100 години од започнувањето на Првата светска војна. Оттогаш поминаа повеќе од 3 и пол, скоро 4 години, период во кој што интензивно се работеше на собирање на нови материјали, пред се оригинални фотографии, оригинални документи. Книгата по својот обем и по својата методологија ги застапува сите методолошки стандарди. Презентирани се околу 256 ликови на штипјани кои што биле учесници во овие две војни. Дадени се имиња на загинати, ранети и учесници во двете војни, како и дадени се одликувања на овие учесници во војните.